Струмица одсекогаш ќе остане град во кој се негува убавата песнопојна традиција. Струмица одсекогаш била, е и ќе остане расадник на пеачи со извонредни гласовни способности. Струмичани, верни на народната мудрост, кој пее зло не мисли, оставаат длабоки траги во опстојот и негувањето на убавата македонска песна. Едноставно кажано, во Струмица се пеело, се пее и ќе се пее, оти песната е таа што го храни духот на овој град. Еден од оние кои изникнале од оваа плодна струмичка музичка почва и на најдобар можен начин ја прославиле песната македонска е секако најталентираниот од Мичковци, долгокосовиот фолкер со рокерска душа Гоце Арнаудов. Тоа е човекот кој од мали нозе, па се до неговото прерано заминување од овој свет, испиша многу успешни страници во музичката историја на Струмица и Македонија. Од серенадите по струмичките сокаци и улици, преку членувањето во групата Крик, која жареше и палеше на просторите на поранешна Југославија, па се до бројните фестивалски и концертни сцени во земјата и во светот, Гоце Арнаудов ја покажуваше својата оригиналност и енергичност во препознатливиот сценски настап. Гоце пееше од срце, Гоце знаеше како да ја освои публиката и да ги собере аплаузите. Гоце знаеше како се прави вистински избор на песна и како се добива награда. Се што испеа стана хит. Се што испеа народот го чувствуваше за свое. Песните на Гоце останаа и станаа наше секојдневие. Ете затоа Гоце Арнаудов беше сакан од народот, ете затоа го има и кога го нема. Ѕвездениот град Струмица имаше своја ѕвезда на земјата, која стана ѕвезда на небото. Таа Струмица беше неговиот дом. Оттука заминуваше по другите градови и земји, низ сите светски меридијани и повторно се враќаше на местото каде што си тежи каменот. Таа негова и наша Струмица ја опеа и во песна, покажувајќи ја љубовта кон неа. Поради сето тоа, таа иста Струмица, во предвечерието на неговиот роден ден, му подигнува споменик кој ќе го краси овој простор во малиот градски парк, во непосредна близина на неговиот дом. Општина Струмица со тоа му вели благодарам и додава еден плус во бесмртноста за која тој се избори. На Гоце Арнаудов не му е потребен споменик. Тој својот споменик го подигна со испеаните песни. Споменикот ни е потребен нам, за да ни биде сведоштво за почит која ја имаме кон човекот кој ја прославил Струмица надалеку, за да биде гордост на неговите современици и на генерациите кои доаѓаат по нас. Нека ни е вечен споменот за Гоце, како што се вечни и неговите песни. Благодарам. Почитувачи на песните на нашата музичка легенда Гоце Арнаудов, овој паметник со неговиот лик е незаборав и символ на нашата благодарност и почит кон човекот кој со својата песна допре до срцата и душите на сите нас. Како што песните на Гоце се вечни, така и ова дело е вечно. И траен спомен за едно време убаво поминато. И ми беше особена чест што јас имав таа можност да го изработам овој споменик, ова дело. Ви благодарам. Кажам, освен ти благодарам, Македонијо, ти благодарам, Струмицо, ти благодарам што на ваков начин му се одолживте и со ова ремек дело тој ќе продолжи да живее со нас, Струмичани. А ние ќе продолжиме да живееме со неговата песна и ќе ја пренесуваме на идните генерации. Тој не задолжи на тоа. Ви благодарам многу.